И да, поздрав на сите, драги гледачи, јас сум Давид од ДМФ Тим. Денеска ќе ви покажам како да направите невидлив фолдер. Следете ме. Прво одите десен клик на вашиот маус, одите New Folder. И сега кога ќе стигнете да го именувате фолдерот, одите, држите Alt 0160. Фолдерот е без име. Потоа десен клик, Properties, Customize, Change Icon и ќе вртите тука и ќе стигнете до овие три празни. Ќе си бирате едно, ете пример, јас ќе го одберам ова во средината. Apply, океј. И сега, еве го фолдерот. Еве го фолдерот, како обичен фолдер, можете секаде да го ставите. Можете да ставате што сакате внатре. И тоа би било тоа, дечки, за оваа епизода. Се гледаме во следната. До тогаш, лајк, сабскрајб, коментар и шер на видеото. Поздрав!